Прв коцката ја фрли Владимир Мартиновски, председател на Организацијскиот одбор на манифестацијата Празник на Липите, почитањето на воведната песна Липа од Матеја Матевски. Иако скопските липи, кои за жал ги има се помалку во овој град, еве како и во песната која што слушнавме од Матевски, и дрвата се сечат, годинава веќе пред света, нивниот мирис е засолнет во поетските светови. Палми беа посадени на градската плажа на кејот на Вардар 2010 година, а од пролетва наваму, нови екзотични дрвја од овој вид се садат низ целиот град. Последните се засадени на дел од булеварот Теодосије Гологанов во општината Карпош. Тие се дел од проектот на владата за засадување палми во повеќе македонски градови вреден половина милион евра. Од градот Скопје, кој е покровител на поетската манифестација, денеска рекоа дека липите веќе не се обновуваат од здравствени причини. Липите и покрај тоа што се прекрасни дрва и покрај тоа што имаат прекрасен мирис, сепак се причина за многу сериозни здравствени проблеми кај граѓани на градот Скопје и за тоа градот Скопје избегнува да сади липи и да ги обновува. На тоа стигна реплика од поетот Евтим Клетников, кој рече дека не знаел дека липите создаваат здравствени проблеми. А цитирајќи го српскиот поет Бранко Милковик, Клетников додаде: «Болеста е помудра од здравјето,